Най-първо да изразвам задоволство, що присъствам и съм дел от този важен настрой. Новите приятелства и възпоставени релации всекваш представуват нови можности за соработка и продълбочуване на възпоставените комуникации. Токмо ова денешно официално сбъртимуване со контенуре се темели на една таква инициатива. От пред една година, потикната от нашите македонци, кои живеат овде во контенуре, а последно Лефтер Коцев и Тони Петров. Упатвам благодарност да заслужите за денешниот чин, големата македонска заедница во контенуре, от кои многумина потекнуваат токмо от Община Василево, но и от околните общини во Струмичкиот регион. Знам дека тие овде се предолюбиви и ги почитуваат заедничките правила на сложилото. Ние од Община Василево сме срдечни и гостоприемливи луѓе, а одликата на секој граѓанин на Василево е домакинлукот кој отвара врата и подава рака за нови пријателства. И не само тоа, од денес сите жители на Понтенуре се и наши сограѓани. Нивното доаѓање во Василево денес е одење дома, слободно и мајте го нашето Василево како братска куќа. Нашата цел е да се создадат трајни и неразгинливи успешни соработки и релации во сите области од заеднички интерес на общественото живење, од туризам, преку култура, спорт, традиција и образование. Намерата е во интерес на граѓаните од двете општини да се развие диалог и да се зацврсти соработка. Да се разменуваат искуства и преку реализирање на заеднички активности и проекти, делувајќи во атмосфера на доверба, дух на солидарност и европски вредности, да се придонесе за заеднички развој и раст. Ние силно веруваме во ова збртимување и ќе бидеме посветени да обезбедиме да расте. Се надам дека заедно ќе настапиме пред развојните европски фондови, каде што треба да бидеме инвентивни при подготовка на нашите проекти и иницијативи. Запознавањето на различни националности значи да се научи, види и разбере како живеат, што работат луѓето во Италија, кои се нивните традиционални јадења и пијалоци, како се изразуваат преку националните танци. Ова партнерство треба да се карактеризира со голема почит и признание од другиот. Треба преку ова партнерство да се изрази дека може да се сретнеме во мирен и слободен соживот, да воспоставиме официјални и приватни пријателства. Се надавам дека ова збртимување ќе не поврзе со векови и покрај илјадниците километри што не разделуваат. Сепак ќе трае и ќе се одржува низ времето.